Многу меѓународни студенти избираат да студираат на коледжи и универзитети во САД секоја година. Русинката и Катерина Симонова студира бизнес на Американскиот универзитет. Она што најмногу ме привлече беше мојата способност да комбинирам големи и мали насоки на студирање, кои воопшто не се поврзани едни со други. По потекло од Турција, студентката на Американскиот универзитет Јасемин Сајар исто така ја бараше флексибилноста на универзитетскиот систем на САД. Таа е заинтересирана за социологија и танц. Нашите нови искуства може да ги обликуваат нашите гледишта и она што сакаме да го правиме во животот. Затоа чувствувам дека треба да имаме идеја за тоа што сакаме да правиме, што сакаме да учиме, но во исто време да оставиме простор за различни можности како мала или двојна насока на студирање, или дури и промена на главната насока. Недалеку од Вашингтон на коледжот Монткомери во Роквил, Мериленд, сретнавме двајца други меѓународни студенти. Иранецот Аршија Хосрави Исмаили ја смени својата насока од настава во инженерство и му се допаѓа практичниот пристап што го нуди коледжот. Тука има повеќе фокус на лабораторискиот дел отколку во Иран. Сметам дека тоа е многу добро во мојата насока, инженерството, затоа што мислам дека инженерите треба да ги користат рацете заедно со нивните мозоци. Студентката на коледжот Монткомери, Сабина Касимова од Киргистан, сака да може отворено да го искаже своето мислење. Во мојата земја, луѓето обично го задржуваат своето мислење за себе, но овде можете само да бидете свои и нема да ве оценуваат другите. Впрочем, таа исто така ја промени својата насока од новинарство во деловен маркетинг. Има многу опции за студентите за која професија би сакале да ја изберат. Сепак, на некои работи им беше потребно да се навикнат во САД. Студентите ја споменаа храната, помалку свежа храна, повеќе брза храна и повремената јазична бариера. Но сите изгледаа возбудени да студираат овде. Исмаили ги опиша неговите нови пријатели. Тие сакаат да бидат пријатели со вас. Сакаат да разговараат со тебе. Значи, мислам дека мојот единствен предлог е да не дозволувате да бидете сами. Најдете си пријатели. Навистина ми се допаѓа што има разновидност, што тука се представени сите националности, сите религии, сите раси. Луѓето навистина се тука од секое место на светот и тие со себе носат дел од својата култура, што мислам дека ја прави културата на САД. Култура во која можете слободно да бидете свои, и ако сакате, сменете ја вашата насока.